Хидросистемот Брегалница пред шпицот на наводнителната сезона е во мошна добра кондиција и функционира речиси беспрекорно. Во функција се двата магистрални канала, иако вода се дистрибуира само преку десниот канал. Во него денеска се испуштаа по 8,2 кубни метри вода во секунда, што е доволно за оптимално наводнување на планираните површини во подсистемите од Кочани до селото Каратманово. Во Кочанската котлина, каде што заврши третирањето на површините под ориз со пестициди заради уништување на плевелите, во тек е полнењето на истите со вода со цел понатамошна успешна вегетација. Овој процес е во завршна фаза, што значи дека е преброден клучен период на зголемена потрошувачка на вода од акумулацијата калиманци. Сето тоа дава гаранции дека наводнителната сезона ќе биде успешно реализирана до самиот крај. Среќна околност е што и во мај и во јуни хидролошката состојба во регионот значително е подобрена со повремени интензивни врнежи од дожд и со подпросечни температури за овој период од годината, па немаше потреба од енормно зголемување на количините на вода за наводнување. Меѓутоа, од Водостопанство Брегалница апелираат и понатаму водата да се искористува рационално, бидејќи летниот период и горештините доправа доаѓаат.